Управата за јавни приходи ја подобри на платата на даноците. Од јануари до сега, УЈП бележи зголемување на собирањето на даноците за 4,7%, споредено со истиот период минатата година. Министерот Тевдовски е задоволен како се полни државната каса, зашто на тој начин, вели тој, се забрзува и повратот на ДДВ кон фирмите. Повратот на ДДВ за фирмите е посебно во последните два месеци, веќе се одвива во голем дел, во брз период, значи од кога некој ќе достави барање до УЈП, тоа дури се процесира тука и помине низ трезорот, значи е сериозно забрзано во однос на сите претходни години. Внесува повеќе ликвидност, фирмите повеќе работат, потоа плаќаат даноци, така да ние сме задоволни од овие процеси. Но шефот на Европската Унија во Зимњава вели дека Македонија има уште да сработи. ЕО и финансиски ја поддржува реформата на даночната администрација во изминативе неколку години, а во следниот период Македонија ќе може да искористи 6,4 милиони евра. The legal framework... Правната рамка треба да се усогласи и да се хармонизира со Европската Унија. Собирањето на даноците исто така треба да се подобри. Борбата против даночната измама и даночното затајување треба да се зајакне. Со измените на Законот за персонален данок, владата размислува земјоделците да добиваат поврат на данокот. Сите земјоделци кои ќе заработат до милион денари годишно ќе платат 2% персонален данок, но ќе добиваат поврат на дел од парите.